Утре православните верници ги чествуваат светите апостоли Петар и Павле, односно Петровден. Се наоѓаме во навечерието на празникот посветен на светите апостоли Петар и Павле, кај народот познати како Петровден. Овој празник е посветен на апостолите, бидејќи тие се 12 апостоли, посредни ученици на Христа, кои го шират неговото учење по неговото воскресение и вознесение. Светите апостоли Петар и Павле се први меѓу еднаквите по учењето наше на Светата Црква, бидејќи светиот апостол Петар бил еден од најревносните апостоли и најстар меѓу апостолите, а пак додека свети апостол Павле за себе ќе каже: „Јас сум посмртче на Христа“, бидејќи по воскресението Христово тој ги гонел христијаните, а потоа се преобратил, станал најголем проповедник меѓу елинскиот и незнабожечкиот свет. Со утрешното чествување верниците ги завршуваат и петровденските пости. Сите оние што го празнуваат овој празник им го честитаме и именденот и куќните слави, посакувајќи им светите апостоли да им бидат заштитници, покровители и молитвеници пред Божјиот престол. Нека ни е на многу години. Согласно народните обичаи и верувања, за овој празник на Петровден може да се работи, бидејќи е време на најголемата жетва, а според верувањето, дури и Свети Петар тој ден земал срп и жнеел. Веќе во понеделник е Павловден, ден кога се чествува светецот Павле.